Веќе втор месец чевларите ја живеат неизвестноста на неработењето. Долгата корона изолација во Италија чевларските компании ги одведе во колапс. Моменталната состојба со работа е катастрофална. Колку што сум ја запознаена, работат само околу 10 до 15% од фирмите. И тие што работат не работат со полн капацитет. Поради вработени кои што имаат мали деца, кои што се хронично болни, поради просторот кој што мора да биде во законски рамки со растојание од по метар и пол два работници да бидат, значи сите работат со намален. Тие што работат со намален капацитет. Во Италија, деблокадата треба да се случи од 4 мај, што значи на работа најрано овде може да се започне од 15 мај, а првите пари да ги очекуваат 30 дена потоа. Ќе можат ли фирмите да издржат? Па тешко дека некои ќе може да го издржат. Бидејќи владините мерки премногу задоцнија. Бидејќи мерките задоцнија, дел од фирмите своите работени ги одјавија, што значи дека не можат ни да аплицираат за помош од државата. Они кои што останаа да работат, најверојатно ќе продолжат со мал капацитет да работат. Клучно за овие фирми сега е дали ќе успеат да ги задржат вработените и како државата ќе се однесува со нив во идниот период. Јас мислам дека државата треба во овој момент да седне со со представниците на чевларската и на текстилната индустрија да разговара за евентуални излезни решенија кои би биле во насока на покривање на поголем дел од трошоците за плати на вработените во оваа индустрија, меѓутоа и некои други системски мерки кои ќе бидат во насока на премостување на овие сектори кои што се погодени нели од кризата. Доколку тоа не се случи, речи се е известно дека чевларската индустрија во државата веќе никогаш нема да застане на здрави нозе, а тие што ќе преживеат ќе направат вистинско економско чудо.